Метео, Метео, Велес, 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 Велес. 27 мај 2020 година, 13 часот и 40 минути, Метео Велес. На моменти брзината на ветерот достигнува и над 50, 60 километри на час, претежно долж повргарието. Најмногу наврнато дожд има во Струмица 8 литри, потоа во Тетово и во Претор 7 литри, Крива Паланка 5 и така натаму. Брзината на ветерот и понатаму ќе ја има и во текот на ноќите и во текот на утрешниот ден. Времето до крајот на денот и утре четврток. Значи, гледаме дека ќе има дисперзирани облачни ќелии, што значи дека нема да има насекаде низ државата и затоа малку е потешко да се прецизира точно каде би врнело, значи нешто околу Скопскиот регион, понестабилно би било околу Прилепскиот, Битолскиот регион, Охридско-Преспанскиот регион, потоа некаде Свети-Николскиот, Кочанскиот, Беровскиот и југозападниот дел, нешто Струмичко-Радовишкиот регион. Преку ноќта ќе има малку стабилизирање на времето, меѓутоа во текот на утрешниот ден повторно слична состојба како и денешниот ден, Кривопаланечкиот регион, потоа западните делови од државата, Тетовскиот, Кичевскиот регион, Охридско-Преспанскиот регион, западниот дел, источниот дел од државава, гледаме ќе има и грмотевици. Вакво време се очекува се до крајот на оваа недела. Променливо, нестабилно време со локални врнежи, грмотевици и подпросечно ниски температури. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.